Се наоѓаме со мојот маличок човек на едно највисоко ритче на Скопска Црна Гора, во Кучевачка бара. Карши малата црквичка Света Недела. Чекајте дали се гледа тука у далечината. Да видиме дали се гледа. Би требало да се гледа таму позади. И што е најинтересно, тука во една куќа доле живеат луѓе кои што чуваат две прекрасни планински кучиња. И овие кучиња првин фатија да не лаат, фатија првин да не лаат, и после се стишија и рекоа: „Чекај малце, нема да ги лаеме, овие луѓе се добри, овие се човеци.“ И јас викам: „Чекај малце, дај со нив ќе се дружиме.“ И ми дојде мислава, пошто ја нонстоп лани и прехлани бев околу 10-15 пати нападната од кучиња. Од Струга ме нападна една цела глутница од кучиња. И малце кучињата така со задршка бев со нив, према нив. Меѓутоа, гледај ги овие кучиња златни, со нас дојде да не чува. И му викам на син: „Сега, викам, да не нападне некоја змија или нешто било што, они ќе срипаат за нас.“ Колку се кучињата прекрасни и благородни. Е, ова убава куца. Куца, куца. Ај, гледај накај камерата. Куца, куц, куц, куц. Гледај го. Види го каков е. Види го каков е убав. Преубаво нешто. Почнува да врне. Ајде го и овој мал мурџо. Срциња.